се зафативме, така да се изразам, со едно истражување за онаа категорија на борци кои загинали своите животи ги оставиле по фронтовите, независно дали се работи за територијата на Република Македонија, на Балканот, а и пошироко, од Балканот во Европа. Ова беше еден период кој од летото го посветивме 2016 година на овие истражувања по населените места и пошироко од општина Струмица, за да ги добиеме податоците за истите луѓе за кои сакавме книгата или монографијата да ја објавиме и успеавме до некаде. За некои добивме од нивните роднини или сограѓани повеќе податоци, а за некои оскудни. Посебно оскудни податоци добивме за борците од турската националност, за кои можам слободно да кажам, рамо под рамо живееле како соседи и се бореле за слободата како антифашисти, а и во претходниот период пред навлегувањето на бугарските фашисти на територијата на општина Струмица, како напредни луѓе офатени преку социјалистичкото движење за сочувување на она што е традиционалниот јазик, традиционалната македонска и турска народна песна. Тој соживот ми остави впечаток меѓу другите искажувања врзани за херојските постапки на нашите сограѓани. Иако се работи за еден период од голема временска дистанца, бевме, затоа што првпат тоа го слушнавме, а не е напишано, некои покажале такво познавање на техниката, на разголбување и спојување на оружјето, на топовите, па лоцирање на напади. Тоа беше стварно за нас голем впечаток. Има уште многу што да се зборува и пишува и јас сум убедена дека општината и понатаму ќе продолжи преку соодветните форми кои ги има да инвестира во нас, а ние и понатаму ќе истражуваме и тоа секако значи и наш допринос во научната историја и би кажала и историографија за одредени подрачја на општина Струмица, кај што се случувале и многу зверски убиства од страна на бугарите и германците, како фашистички војски, за кои ние првпат слушнавме и пошироката јавност.